Од денеска мобилни екипи од Институтот за јавно здравје ќе помогнат за тимовите за вакцинација против сезонскиот грип во здравствените домови, најави директорката. Институтот за јавно здравје формираше мобилни екипи кои што денеска ќе почнат да идат на терен во здравствените установи од три причини. Прво, да им олесниме на здравствените работници, второ, да зголемиме бројката на вакцинирани и како трета наша цел е да можеме да бидеме поефикасни, да завршиме побрзо и да може институтот да продолжи понатака со вакцинација и на останатите граѓани да го искористиме овој пункт. Во меѓувреме, министерот Таравари најави изготовка за стратегија за вакцинација. Ние со Светска здравствена организација веќе подготвуваме стратегија за вакцинација во Македонија. Се надевам во месец ноември или почеток на декември да го промовираме тоа. И тука ќе кажеме конкретниче кои што можеме да превземеме законски за тие кои што шират дезинформации и лажни вести. Не може ништо повеќе да не откриете? Па, за сега не можам да кажам нешто, бидејќи не сум сигурен кои се можностите на наши можности како Министерство за здравство. Би сакал да ја видам стратегијата комплетно и после тоа преку тоа и да предвидиме одредени мерки доколку можеме да превземеме. Меѓутоа, ова е веќе глобален феномен, антиваксерството, за жал. За овие 4 дена во Штип се вакцинирале 750 граѓани со бесплатна вакцина, наменета за ризичните категории на граѓани. Од овој тип на вакцини Штипскиот Центар за јавно здравје обезбеди 2000 бесплатни и 100 комерцијални вакцини по цена од 700 денари.